Оригиналноста на преводот е она за која се залага еден квалитетен преведувач. Начинот на преведување, но и спецификите на јазикот е она што го карактеризира стилот на авторот и како тоа би звучело најсоодветно на јазикот на кој се преведува. Затоа што не можете вие да ставите еден мангуп од 16 или 17 години, кој што зборува искршен и неправилен странски јазик, да го ставите вие литературно да се зборува на македонски како да завршил академија. Значи, мора да му најдете, да истражувате, да видите како денес зборуваат младите или и да го изнајдете тој јазик што е потребен за да на вистина се почувствува дека тој лик во книжевното дело има 16 години и не зборува правилно, не го зборува правилно својот јазик. Двосмисленоста, односно изреките кои не можат директно да се преведуваат на било кој јазик, туку треба да се најде смислата, поточно значењето, е она што го прави преводот уште потежок, бидејќи факт е дека еден преведувач не може да биде стручен за сите области. Работилницата е осмислена така што студентите ќе работат на еден текст и ќе произведат негов превод, па потоа, она што ние сме го направиле како превод, ќе го дискутираме со нив да видиме каде се разликите, да можеме да позборуваме за дилемите, за различните решенија, затоа што преводот е нешто кое што се засновува врз почит кон оригиналноста на авторот, но во исто време значи и почит кон индивидуалноста на преведувачот, но и специфичноста на јазикот од кој се преведува и специфичноста на јазикот на кој се преведува. Ќе се обидеме практично со помош на нашите колеги од ова здружение да им покажеме на нашите идни преведувачи и толкувачки со што ќе најдат кога ќе излезат на пазарот на трудот како готов профил. Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев заедно со Сдруженијето на преведувачи на Република Македонија денес организираа работелница за превод на тема оригиналноста во преводот, почит кон индивидуалноста на авторот и јазикот.